со нас во вестите на Канал 5. Денеска е Марјан Огњановски, некогашен генерален секретар на Ракометната Федерација на Македонија, кој со кого ќе се обидеме да одговориме на овие дилеми, односно прашање околу групата за нашата репрезентација на Европското првенство во Полска и за учеството на нашите екипи во Лигата на шампионите, посебно за Металург, кој доби повторно покана од Европската ракометна федерација. Огњановски, добар ден, добро дојде во вестите на Канал 5. Добар ден, благодарам за поканата. Значи, на првото прашање, вчера Македонија ги доби противниците во група за Европско првенство што ќе се игра во Полска. Многу тешка група, играме со домакинот Полска, со актуелниот европски светски олимписки шампион Франција и со Србија. Досега имавме среќа во излекувањето, овој пат среќата ни го сврте грбот. Токму така, и мислам дека сите сме на некој начин не сме изненадени, бидејќи знаеме дека Европското првенство е буквално секоја репрезентација е силна, значи не е светско првенство каде што може да добиеме и по лесни противници, но во секој случај јас сум оптимист, бидејќи шансата ја гледам во надпреварите со домакинот Полска и покрај тоа што е домакин и со Србија. Франција мислам дека можеме малци да одмориме таму, тактички да се евентуално да се размисли, да се одмори екипата и зошто да не направиме она што треба да го направиме во наредната фаза, она што секојпат чекаме да победиме некој силен противник, сега да победиме Србија или Полска, автоматски обезбедуваме многу подобра пол позиција за понатаму, па после да ни падне некоја полесна репрезентација, автоматски веќе влегуваме во она што го посакуваме одамна. Докажано е дека против домакините на европски или светски првенства без оглед е многу тешко да се игра, затоа што тие имаат поддршката и од публиката, а понекогаш и од судиите. Значи против Полјаците во рете да се биде оптимист, но веројатно ќе биде многу тешко, а Србија, како што рече Оброван, е нагазна мина. Значи, да не заборавиме дека после нашата репрезентација стои и македонската фаланга, која што убеден сум дека ако во Хрватска можеме во Задар да бидеме 4 лиди публика таму, и овде не е ништо подалеко од Хрватска, така да и со помал број, со поголема срченост и пожртвуваност од страна на играчите и на публиката, јас сум убеден дека можеме и Полска да добиеме таму, бидејќи мораме да признаеме дека оваа репрезентација е зрела, дури презрела да постигне некој врвен успех. Мислам, ова е веќе може би последните сезони на многу репрезентативци и се надевам дека само со една многу добра атмосфера, на сплотеност, една искрена желба на кај сите буквално чинители во репрезентацијата, значи тука е од ракометарите, селекторот, федерацијата, мислам дека можеме да успееме, а реков дека и шансата можеме да ја бараме и со Србија. Европско првенство е во јануари, а денеска добивме уште една потврда дека ракометот е број еден спорт во Македонија, веројатно уште известно време ќе остане. Освен Вардар, кој имаше гарантирано место во Лигата на шампионите, покана таму доби и Металург, за кого имаше многу неизвестности, веројатно тоа ќе биде добро и за ракометната публика во Македонија. Да бидам искрен, многу ме израдува оваа одлука, бидејќи сите очекувавме дека после случувањата со Металург во изминатиот период поготово оваа година, мислеме дека и Европската федерација ќе ги слушне тие бранувања и дека едноставно ќе се огради од желбата на Металург, но ова е многу добра информација за македонскиот ракомет, за Металург, за сите. Не случајно Металург ова го доби, бидејќи навистина Металург како клуб го заслужи ова. Без разлика што се случуваше во изминатиот период, се надевам дека спонзорот ќе најде сили да и оваа година Металург биде она што беше изминатите години и да ги полни срцата на сите македонци, луѓето сите што навиваат, има и од надвор од Македонија што навиваат за Металург, има свои фанови Металург. Со еден збор, ова е многу добра вест за целиот македонски ракомет. На крајот само збор 2, вие порано ја извршувате функцијата генерален секретар, сега сте инволвиран во Тинекс Пролет, во нашиот ракометен клуб, кој е суперлигаш. Амбициите за наредната сезона на Куса? Амбициите на Тинекс Пролет се зацртани. Оваа година успеавме да избориме пласман во Челиндж Купот и настапуваме со млада екипа, подмладена. Минатата година замина 8 првотимци.
Оваа година од младинскиот погон се приклучија 4-5 играчи и веќе чукаат на врата на првата постава, така да со една подмладена екипа, со една добра стручна работа и со еден сериозен спонзор како што е Тинекс, се надеваме дека и наредната година ќе бидеме сериозен противник и на Вардар, и на Металург, и на Зоимак, Пелистер и другите екипи. И сакаме буквално и до година да го потврдиме овој успех, ако можеме да направиме нешто повеќе, односно да избориме пласмани во сека лигата. Огњановски, благодарам за учеството овие сите на канал.